Транспортното претпријатие Соколов од Оризари е најповолен понудувач кој се очекува да го врши бесплатниот превоз на учениците од две основни училишта од Кочани и едно од Оризари. На тендерот се пријавиле три транспортни претпријатија: Соколов од Оризари, Камчев компани од Зрновци и Автоатом од Кочани. Во рамките на процедурите на оваа набавка, Државната комисија за жалби по јавни набавки ја одби како неоснована жалбата поднесена од Автоатом. Врз основа на ваквиот одговор од Комисијата за жалби, Општина Кочани ќе ја продолжи постапката по законски утврдениот ред со донесување одлука за избор и потпишување договор, се со цел учениците во најкраток можен рок да почнат да го користат бесплатниот ученички превоз. Превозот ќе се реализира во градот над 2 километри. Договорот е со процената вредност од 2,8 милиони денари без ДДВ, со времетраење од 10 месеци. Организирањето на превозот во основните училишта доцни поради жалбата од Автоатом, а не поради нас. Ние сме на чекор до остварување на нашите заложби за училиштен превоз по пазарни, а не по астрономски цени, како што се реализираше изминативе 9 години. На тој начин ќе успееме да ги намалиме трошоците за училиштата и да реализираме проекти што ќе ги подобрат условите за одвивање на наставата. Информираат од Општина Кочани. Неодамна и градоначалникот Илиев истакна дека со новите законски измени во делот на училишниот превоз ќе донесе драстични заштеди и за училиштата и за општината. Законот точно се однесува на цената на превозот на учениците, односно пазарните цени. Образовните институции и училиштата се должни да организираат превоз на учениците по пазарни цени и со превоз преку редовните линии кои ги имаат добиено превозниците кои имаат лиценци, соодветни лиценци за тој вид на превоз. Колку за илустрација, вака изгледа споредбата на новите со старите цени за исти релации. Кочани над 2 километри сега ќе се вози по 30 денари, додека старата цена изнесуваше 50 денари. За релацијата Бели Кочани Бели, нова цена е 60 денари, а старата беше 120. Грдовци Кочани Грдовци сега е 49,60 денари, додека претходно беше 63. Прибачево Оризари Прибачево е со цена од 70,40 денари, наспроти 97, колку што се возеше порано.